Денеска го тестираме Seat Leon. Зошто токму во првата емисија во 2021 година? Одговорот е едноставен. Затоа што Seat Leon е лауреат на Auto-Best и ја понесе наградата за 2021 година, наречена Best Buy Car of Europe. Зошто Seat Leon? Затоа што има многу аргументи во негова корист, но прво се наградува и филозофијата на овој автомобил. Четвртата негова генерација ја надополнува секоја дупка што постоеше во претходните три. Гледате дека Seat Leon никогаш не изгледал повозбудливо, Seat Leon никогаш не бил поопремен и немал повеќе технологија во својата каросерија. Тоа е поради фактот што и го дели меѓускиното растојание, односно целата основа со осмата генерација на Golf, но и со своите чешки братучеви како што е Шкода Октавија. Тоа значи дека во внатрешноста на Seat Leon има многу простор и многу технологија. Внатрешноста на Seat Leon е скулптурална, но погледнете ги исто така и материјалите кои се внатре. Тие даваат чувство на емоција, исто како и овие форми на централната конзола. Но забележлива е малку погруба пластика на вратите и во површините кои не се многу на удар на погледот. Но она што може да се види е извонредно, бидејќи горе имаме голем 12-инчен монитор, а пред мене е новиот дигитален кокпит кој го користи групацијата Volkswagen. Сите форми се направени да бидат во функција на ергономијата, но и на комфорот. Многу битна работа во овие студени денови е ова копче овде, бидејќи со него го активирам грејењето на воланот за да ми бидат топли рацете, а исто така имам и грејење на седиштата. Ова е најмалку што го нуди Seat. Да видиме што нуди во неговите возни својства. Возењето во Seat Leon е вистинско задоволство. Неговата контура е ниска и пониска од онаа на Golf, но просторот во внатрешноста е тој. Она што е интересно за Leon да се каже е дека е доста управлив. Лесно се предвидува однесувањето на каросеријата, но она што е многу поважно е што и возачите кои сакаат да имаат полежерно возење имаат полна асистенција од електронските помагала. Престојот во внатрешноста е исполнет со висока технологија и со одлична ергономија. Leon е представен на светскиот пазар подоцна од осмата генерација на Golf, но тој е поскоро дојден во Македонија. Ова возило ги има сите атрибути што треба да ги има еден компактен автомобил. Одлични возни својства, потентен мотор, многу добар менувачки систем. Она што ми се допаѓа кај Leon е што го задржа својот спортски карактер. Впрочем, и марката Seat е позната по својот спортски темперамент. Тоа најубаво се забележува на овој пат, каде што можам да направам она што сакам да го направам. Моторот има 150 коњски сили, но DSG менувачот со 7 брзини го прави своето. Бидејќи е вистински спортски ориентиран автомобил, Leon ви нуди друго задоволство. Ви нуди едно подиректно управување и многу добро однесување на патот. Впрочем, тоа е и препознатливо за Seat.
Минувањето на брзините се одвива гладко и без многу проблеми. Возачот има шифтери зад воланот, па така да во секој момент тој може да ја смени саканата брзина. Инаку, забрзувањето е токму онакво какво што очекував да биде. Не е како дека се возите во вистински спортски автомобил, но не може да ги игнорирате перформансите на дволитрениот TDI мотор со 150 конски сили. И на крај се прашувате колку чини ова задоволство. Вистинско задоволство, морам да потенцирам, чини 25.500 евра. Во својата ефер изведба, Леон покажува дека е свесен за својата позиција, а тоа е дека секој ден е посилна и посилна. Овој производ е основа и за надградба на изведбата Купра, односно на марката Купра. Но, гледајќи го Леон, немате потреба од многу повеќе додатни луксузи, бидејќи тој е опремен со последната технологија и скроене според последните ергономски стандарди на групацијата Volkswagen, што значи дека тој има не само големо име, туку и одлични остварувања. Ви благодарам што не следевте во оваа празлична сабота. Се надеваме дека истиот интерес ќе го појавите за 7 дена. До гледање.